Почитувани граѓани, почитувани новинари. Навиделина е вистината за кандидатката на Никола Груевски и ВМРО-ДПМН Данела Арсовска. Денес обелоденуваме уште една тајна, чувана и криена од Арсовска. Ова е документот со кој Арсовска во 2011 година се стекнала со бугарско државјанство. Во удостоверение од Бугарското министерство за правда јасно се наведува дека вице-председателот на Бугарија со указ од 2011 година и дал на Арсовска бугарско државјанство. Или, како што изворно пишува, вице-президент на Република Бугарија со указ номер 33 од 28.4.2011 година е дал българско гражданство на Данела Арсовска. Цели 10 години Данела Арсовска има резервна татковина. Од кои побуди, господја Арсовска, побаравте бугарско државјанство? За чии интереси одработувате? За унгарските? За бугарските? За унија на Груевски? Не може Арсовска да се грижи за интересите на Скопјани, кога има бугарско државјанство и е почесен конзул на Република Унгарија. Почитувани граѓани, ова е класично подценување и навреда на Скопјани. Зарем мислите дека Скопјани ќе дозволат некој кој е инсталација на Груевски од Будимпешта, некој кој е државјанин на друга држава, да го руши градот? Данела Арсовска со бугарско државјанство и почесен конзул на Унгарија не проаѓа во Скопје. Странски инсталации кои работат директно против интересите на граѓаните нема да поминат. Господја Арсовска, уште колку тајни криете вие од Скопјани? Почитувани граѓани, во недела, на 31. октомври, да се обединиме, масовно да излеземе на изборите и да не дозволиме туги интереси да ни одработуваат среде главниот град, среде Скопје. Ви благодарам. Да го расчистиме тоа. Вчера госпоѓа Арсовска, до душа на прашањето на мојот колега дали има државјанство, нема државјанство, не слушнав сосема јасен одговор од Данела, но таа во неколку наврти рече дека не е точно и така натаму, ама некако ги избегна. Второ, се меша, вие тврдевте во вашето партиско сообщение дека таа има државјанство, а не пасош. Тие демантираат, прво излезе веднаш ВМРО, нели Петишта, независна кандидатка, со сообщение да каже дека вие лажете, дека таа нема бугарски пасош, ама јас колку што гледам во вашето сообщение не тврдевте дали има или нема. Се работи за субтилитети, што ви се вас информациите? Бидите, гледате, крупна е таа работа. Много е сериозна. Сериозна е таа работа, не може тоа да помине туку така. Или вие се бавите со црна кампања, или некоја друга страна крупно лаже. Слушайте, много е сериозна ова работа. И ние, а јас сум политичар, премиер во државата и се, за мене е многу сериозно, сериозна е за граѓаните. Значи, прво, таа не демантира, чист демант нема. Второ, вистината излегува и верувам дека излез до крај овде вистината. Прво, во Скопје се бира градоначалник, кмет се бира во Бугарија. И ние бираме градоначалник, тоа треба да го знаат граѓаните. Имало Скопје кмет, 41 година, тоа го знаеме сите, значи, не ни треба. Ние сме пријатели со Бугарија, но таму, Бујрум, нека се кандидират за кметови, тие што имат бугарско државјанство, тоа го имат правото и по бугарските закони се. Овде бираме градоначалник. Тврдите дека таа е државјанин и на Бугарија? Тврдам. Тврдам и јас верувам дека целата аргументација ќе излезе на површина.
Ова е историски геноцид. Ја напуштивме седницата, бидејќи не сакаме да бидеме соучесници во ретуширањето на собствената македонска историја. Овој срамен чин ќе биде запишан со црни букви во биографиите на Груевски и на неговите послушници. Почитувани граѓани, оваа насилничка одлука на ВМРО-ДПМН ќе трае само 9 месеци до следните локални избори. Браво! Нема никаква потреба да ги менувате вашите лични документи. СДСМ се обврзува да го ревидира и да го поништи ова преименување. Опозицијата свиреше, власта гласаше, полицијата гледаше. Тензична и бучна беше седницата на градот Скопје, на која се преименува улици и мостови. Овие стакла се скршија кога обезбедувањето не сакаше да ги пушти членовите и симпатизерите на СДСМ, кои ги поканиле советниците. Влегоа само опозицијските пратеници. Седницата се вжешти откако владеачките советници одбија точката за улиците наместо 21-ва да биде прва. Македонската радиотелевизија допрва ќе одлучува за овогодинешниот представник на Евровизија. Од јавниот сервис велат дека интерна комисија ја анализира состојбата и деновиве ќе донесе конечна одлука. Македонската радиотелевизија формираше интерна комисија која ги разгледува и анализира сите аспекти кои произлегуваат од реакциите на јавноста врзани за проектот Евросонг. Јавниот сервис исто така ќе ги има предвид обврските нотирани во лиценцата за учество, како и обврските кои произлегуваат од членството во Европската радиодифузна мрежа, каде МРТ е составен дел од Сдруженијето на јавни сервиси во Европската унија. Јавноста ќе биде дополнително информирана за конечната одлука на МРТ, вели Мери Попова, шефица на македонската делегација на Евровизија. Ова доаѓа по бурните реакции на јавноста во врска со Васил Гарванлиев и видеоспотот за евровизиската песна, во кој проблематични беа неколку кадри од уметничко дело во музеј со боите што ги има и бугарското знаме. Спотот е повлечен и објавена е нова верзија, но дел од јавноста се фати за неговото двојно државјанство. Гарванлиев преку социјалните мрежи се извини на сите кои се почувствувале повредени. Јас се извинувам од се срце. Не се извинувам за тоа што сум јас. Но, ако имам повредено некој, кој да се, прости ми. Меѓутоа, вашите ставови и вашиот акцијски план за излез од ќор сокакот дел од јавноста и политичарите ги оценија како срамни понижувачки за државата на народот, а беше побарано јавно и вие да се откажете од македонското државјанство. Гледате сега, македонското државјанство нека ми го земат слободно ако сакат, а што се несува да моите ставови, ја ви кажувам дека како за многу други работи ќе кажуваат тоа во универзитетите, ја ви гарантирам дека Македонија ќе плаче да го има овој документ кој да го прифати Бугарија овој документ за да се отпишат работите меѓу двете држави. Ја мислам дека Бугарија не се согласува со овој документ. А за вашето протерување и дали се чувствувате повикани? Нека ме протерат слободно. Па гледате, самото тоа што го наметнува зборува дека во Македонија се уште постои шовонизам према се што се нарекува пријателство со Бугарија. Ние имаме тежок индоктринацијски проблем во Македонија кога станува збор за Бугарија. Значи и тоа е јавна тајна, го гледаме сите. Нашите луѓе се чипирани од мали преку системот на образование, преку системот на медиуми, се чипирани да ја мразат Бугарија. И тоа, кога ги слушате нивните аргументи дека тоа мора да престане, тоа е реално така. Вие дали поседувате бугарско државјанство? Како? Дали поседувате бугарско државјанство? А тоа исто не е шовинистичко прашање. Вие сте прашале некој кој поседува? Зошто латас никој? Латас е 20 години главниот човек кој е создава медиумската атмосфера на Македонија. Зошто никој не го праша Латас дали има српско државјанство? Добро, односите кај нас се блиски со соседите, пишува по медиумите. Некои се блиски, со некои не се блиски.
Уволниха председателя на надзорния съвет на Македонската информационна агенция Зоран Иванов заради вулгарност и омраза към България. Той е написал в социалните мрежи, че всички са фригидни кучки, посочвайки бившия гръцки външен министър Дора Бакояни и българския външен министър Екатерина Захариева. Лукна по маките, кои македонците ги търпе от бугарската гнас на рака. Толку гнасна, што без тронка емоции удираше камшик врз македонците. И често забрава докади изброеле. Па ајде, пак од почеток. Проповедаат дека сме имале заедничка историја. Па секако, неспорен е фактот дека имаме. Единствена заедничка историја ни се двете црвени. Нити родител, нити брат можеме да бидеме со нив, туку нешто сосема друго. Затоа што сме различни. Ние можеме, ако потекнуваме од исти родители, да бидеме двајца браке или брат и сестра или две сестри. Но ние не можеме со нив да бидеме браке, од проста причина што сме антрополошки различни. Ваквите барања за мене се неприфатливи и... Би ги стопирали преговори. И апсолутно би ги напуштил преговори. Ти би го напуштил самиот договор. Вандали запалиха българското знаме в село Вевчани в Северна република Северна Македония. За изгарянето на националното знаме на България кметът не казва нито дума. Вандалският акт, спаленето на знамето, бе извършен в навечерието на една от най-важните дати в отношенията между двете страни. На 15 януари 1992 година българското правителство призна Република Македония за независима и суверенна страна. България е първата страна, която призна независимостта на Република Македония по време на мандата на президента Желю Желев, а с неговото посредничество страната бе призната и от Руската федерация. Припомняме, че това не е първият такъв акт. Ноември месец миналата година също бе изгорено българското знаме. Не спират провокациите към България от Република Северна Македония. След хилядите публикации срещу страната ни преди дни беше счупена и изтръгната паметната плоча на удавилите се български туристи в Охридското езеро през 2009. Позорното деяние е извършено в контекста на това, че България затвори вратите за пътя на Северна Македония към Европейския съюз. Посегателство върху важни моменти от българската история. Конкретният повод – мемориален паметник в село Клепачка и край град Прилеп в Северна Македония бил подменен, а имената, изписани на каменната плоча, променени. Република Северна Македония не трябва да бъде страна, която в своето ежедневие да има точно такъв пример на какъвто, за който говорим ние в момента. Не само защото това не е европейско, не само защото не е добросъседско, не само защото не е обидно за мен като българин, а защото не е и човешко. Става въпрос за плоча, надгробна плоча. Отдолу лежат кости на починали хора. Не е нито християнско. Тези хора, които са го направили това нещо, надявам се, че ще имат възможността да чуят тези думи, които изричам във вашето студио. Трябва дълбоко да се молят за Бог да им прости това, което са го направили. Защото надписът, за мен това е куштунство. Надписът първоначалният е на стария български правопис, който е използван и в Република Северна Македония преди създаването на македонската азбука през 45-та година. Но нека да кажем две думи за хората, които са загинали. Хората, които са загинали... И защо тази плоча е толкова важна? Хората, които са загинали, са положили своя живот и са правили всичко в онова време и в тези възможности, каквото се очаква, разбира се, и от нас днес, в днешно време да правиме, с тези възможности, които ги имаме, за да осъществят своята кауза. Едно от нещата, които ги акцентирах в моето писмо и което според мен до голяма степен са класически тип на провокации, подмяна на историческата истина, а и до голяма степен и обида към тези починали и техните наследници, се изразява в няколко неща. Първо, опита за подменяне на имената на тези хора. Тези хора си имат свои имена и тези хора, смятам и как техните имена, на някои от тях са дописани едно окончание, което е така нареченото македонско окончание ски. Което смятам, че не е правилно.
От друга страна, променена е каузата, за която тези хора са починали. На старата плоча пише, че те са загинали за свободата на Македония, обединението и с България. Самия факт, че е изтрита каузата, за която те са загинали, за мен е ясен сигнал, че някой иска да изтрие историческата памет от този период от време. Затова аз очаквам македонските институции да вземат всичко съгласно законите в свои ръце, защото този начин на толериране на такъв тип на отношение към паметниците, тук говорим за паметник. Само в... ще се опитам на вашите зрители да им дам възможност да направят компарация как македонската система и държава се отнасят към живите хора, които носят този дух, който е носил този паметник. Ако те не могат да се помирят с въпроса, че на територията на Република Северна Македония има паметници, които са български, как мислите, че се отнасят и дали ще се помирят с това, че има живи хора, какъвто съм и аз, които и днес носим българския дух?